Историски ден за Македонците во Албанија и Голобрдо. Отворањето на новиот граничен премин Џепиште Требишта кај Дебар ги крена на нозе етничките Македонци во соседна Албанија. Од денеска матичната земја за нив е стотина километри поблизу. Ние бевме блокирани околу 16.000 Македонци во Голобрдо. И затоа ова е најголем историски ден. Нема збор за оваа работа. И ние очекуваме уште сега, еве, луѓето повеќе ќе се движат кон матичната земја Република Македонија. Новиот граничен премин ќе ја спречи емиграцијата на Македонците од Голобрдо, изјави Васил Стериоски. Пред камерата на Сител тој истакна дека во минатите 20 години голем број Македонци од Голобрдо се иселиле поради непостоење на овој граничен премин. Очекуваме албанската влада да вложи повеќе напор за подобрување на условите на Македонците во Албанија, но исто така и да одговори на нашите барања за изучување на македонски јазик во Голо Брдо и признавање на статус на малцинство на Македонците во Голо Брдо и Гора. За неполни две недели ова е вториот граничен премин кој со своето отворање им оди на прилог на Македонците кои живеат во Албанија. Според нив, патот до матичната земја сега е многу полесен и подостапен. Министрите за внатрешни работи на Македонија и Албанија Јанкуловска и Нока, кои свечено го пуштија во употреба новиот граничен премин, исто така во функција го ставија и контакт центарот за меѓугранична соработка меѓу полициите на двете држави, стациониран на Ќафасан. Полициските службеници од македонската и полициските службеници од албанската полиција ќе можат на лице место да ги разменуваат информациите кои се релевантни за нивната работа, но и да ги разрешуваат спорните ситуации доколку има потреба за тоа. Сега со отварање на овој заеднички центар, ние ќе овозможиме нашите структури, полициски структури, да има поголема можност за соработка. Граничниот премин Ќафасан секоја година бележи значителен број на луѓе кои го поминуваат. Во минатите неколку години таа бројка изнесува над 830.000, од кои речиси половина се македонски државјани.